Почитувани ученици, добро дојдовте на мојот наставен час по математика. Јас сум оделенски наставник Билјана Арсовска. Доаѓам од основното училиште Вера Јоцик од градот Скопје. Денешна наставна содржина е парни и непарни броеви. Цели за овој наставен час се да броите нанапред по 2 и да разликувате парни и непарни броеви. Може да започнеме. Да се подсетиме. Броевите ги пишуваме со помош на цифри. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Броевите 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, велиме и се понатека, велиме дека се парни броеви. Броевите 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19, 21, односно оние броеви кои што завршуваат на цифрата на единиците, име 1, 3, 5, 7 и 9, велиме дека се непарни броеви. Денес утрово бројот 2 се пофалил пред сите дека е составен од две братчиња и ако некој од нив сакал да игра различна игра, тие можеле да се поделат. Едниот да си игра фудбал, а другиот можел да си прави нешто друго. Што си сака? Ете, тоа го можам јас. Јас сум парен број, викал горделиво на сиот глас. Сите да го слушнат. 1 плюс 1 е еднакво на 2. На две места по 1 е еднакво на 2. Ако е за така, еве ќе ви кажам, се јавил бројот 6. Тројца од нас може да си направат една. Тројца друго, еве вака. Ние тука сме повеќе. Ниту тие таму. И јас сум парен број како вас. Работава ни е лесна. Се фалел бројот 6 на глас. 3 плюс 3 е еднакво на 6. На две места по 3 е еднакво на 6. Гледаме на сликава дека имаме на едното место 3 штрумфови и на второто место 3 штрумфови. 5 играчи на една страна, 5 играчи на друга страна. И ете, на две места по 5 играчи. Кој број сум јас? И јас сум парен број, нели? Ми дозволувате ли така да се наречам? Треба да ги изброиме играчите. Вкупно имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 играчи. 5 плюс 5 е еднакво на 10. Односно, броевите, кои што цифрата на единиците име 0, велиме дека се парни броеви. Јас мислам дека ова не е фер, се јавил бројот 3. Вчера слушнав дека ме нарекувале непарен број, а и јас сакам да сум парен како вас. И еве, само тоа мислам. Ако мене двајца ми заменат да си играат на друго место, јас ќе останам сам. Или ако јас е едното другарче, сакам да си шетаме, а на третото место другарче му се прави нешто друго, тогаш тој ќе остане сам. Не е пријатно да се биде непарен број. Ако сте фер другари, ајде нас поделете не на два еднакви дела. Можете ли? Не можеме. Не може да се подели бројот 3 на два еднакви дела. И затоа за бројот 3 велиме дека е непарен број. Јас да ви кажам право,
Ако посекам да се поделам во две групи, ќе ми се случи кавга. Така и јас си мислам. Што мислите вие? Може би грешам. Тоа не е фер. Навистина не е пријатно да се биде непарен број. Можам ли некако да станам парен број како вас? Не може да стане парен број. А дали и тогаш ќе се викам 5? Нема да се вика 5, драги дечиња. Бројот 5 исто така не бил баш задоволен. Зошто, ученици? Бидејќи бројот 5 не може да се подели на два еднакви дела. И велиме за оној број кој што не може да се подели на два еднакви дела, дека е непарен број. А каков број сум јас? Прашал бројот 7. Парен или непарен? Јас не се разбирам во тоа. Еве, мене ако ми се игра фудбал и ако сакам да си направам два еднакви тима, што да правам тогаш? Ќе можам ли да го направам тоа? Што мислите, драги ученици? Дали може бројот 7 да се подели на два еднакви дела? Секако дека не може. И што велевме за броевите кои што не може да се поделат на два еднакви дела? Дека тие броеви се непарни броеви. Сега е ред на вас. Ајде да откриеме што е со поголемите броеви. Кој од нив е парен, а кој непарен број. Верувам дека вие ќе знаете да ми раскажете уште поинтересни приказни за нив. Например, едве чекам да најдам и најпрвин да слушнам каде е господин 11 и што мисли тој за себе. А и за господин 12 многу сум љубопитна. Слушнав дека се нарекувал парен број. Ќе го проверите ли тоа за мене? Може ли ученици да го провериме? Секако. За господин 11 ќе кажеме дека е непарен број, бидејќи цифрата на единиците 11 е непарен број. Значи бројот 1, цифрата на единиците, во овој случај е обележена обоена со црвена боичка, е непарен број. И затоа за господин 11 ќе кажеме дека е непарен број. За господин 12 ќе кажеме дека е парен број, бидејќи цифрата на единиците 12, односно цифрата 2, е парен број. Во овој случај, цифрата на единиците 2 е избоена со црвена боичка. Можеме да повториме. За сите непарни броеви, велиме дека се броевите кои завршуваат на 1, 3, 5, 7 и 9. А за парните броеви, велиме дека се оние броеви на кои цифрата на единиците им завршува на бројот 0, 2, 4, 6, 8. Да земеме еден пример. На 3 места имаме моркови. Да погледнеме колку моркови имаме. 10 моркови се поделени на 1 плюс 1, 2 групи. Тоа е еднакво по колку морковчиња имаме во една група. Во една група имаме 5 морковчиња. Во втората група имаме 5 морковчиња. 5 плюс 5 вкупно образуваат 10 моркови. Драги ученици, се надевам дека ви беше интересна приказната и дека научивте кои броеви се парни, а кои броеви се непарни. Довидување!